Гласот на Америка на македонски. Преку една деценија вашиот прозорец кон САД. А сега, директно од студиото во Вашингтон. Добро вечер. Ова е ТВ журналот Newsflash на Гласот на Америка на македонски. Со вас во оваа емисија ќе биде Јане Бојаджиевски. На кампања до последните денови на старата година, спроти прелиминарните републикански избори за председателски кандидат, претендентите на средби со граѓаните во Ајова, каде започнува гласањето на 3 јануари. Започнуваме со најновите вести. На 4 дена пред првите прелиминарни избори за председателски кандидат, републиканските претенденти на средби со граѓаните во Ајова, каде започнува гласањето на 3 јануари. Во продавници и ресторани, на средби со граѓаните, кандидатите се во потрага по нови гласови. Според последните анкети, води поранешниот гувернер на Масачусетс Мит Ромни, пред конгресменот од Тексас Рон Пол и поранешниот сенатор од Пенсилванија Рик Санторум. По Ајова, наредна сојузна држава каде ќе се одржи партиското гласање е Њу Хемшир. Саудиска Арабија ќе купи борбени авиони од типот F-15 SA од САД во вредност од 29,4 милијарди долари. Договорот вклучува производство на 84 нови и реновирање на 70 постари авиони. Белата куќа соопшти дека договорот го зацврстува долгорочното партнерство меѓу двете земји и ја демонстрира американската заложба за одбранбените капацитети на Саудиска Арабија. Американската влада цитира и стручњаци од авионската индустрија дека договорот ќе поддржи 50.000 американски работни места и ќе додаде 3,5 милијарди долари на американската економија. САД отворија директна телефонска линија за лица уапсени за имиграциони прекршоци, а што нуди помош да се осигура дека нивните права се почитуваат. Агенцијата за имиграција и царина објави дека линијата е за лица кои сметаат дека се американски државјани или жртви на криминал. Отварањето доаѓа во време кога има се повеќе извештаи за депортација на американски државјани и кога се поголем број на сојузни држави воведоа контроверзни нови закони против имиграцијата. Која личност од светот на познатите би ја посакале за сосед во 2012-та? Едно истражување покажа дека квотербекот од Денвер Бронкос, Тим Тибоу, е најпосакуван. На второ место, двојката Бред Пит и Анджелина Џоли. За нова година можеби ќе биде највесело во Бостон. Според интернет весникот Daily Beast, таму жителите во просек пијат најмногу, преку 14 алкохолни пијалаци месечно. Њујорчани ја дочекуваат новата година на оригинален начин. Се откажуваат од она што ги мачело во старата. На поштата Times можете на ливче да напишете што не сакате да ве прати во 2012 и да го фрлите во големата машина за уништување на хартија. Вишокот на килограми голем проблем во Соединетите Американски држави. Здравствените власти во Њујорк спроведоа агресивна акција против алармантната дебелина, што резултираше во значително опаѓање на стапката на деца кои имаат проблеми со тежината. Факт е дека секој пети возрастен и секое трето дете во САД страдаат од дебелина. Алекс Шимки е во добра кондиција. Овој 600-оделенец од Њујорк сака овошје, особено јагоди. Но како и повеќето деца признава дека има слабост за сладки. Дали ќе јадете колачиња или јаболко за здравието? Јаболко, но сакате колачиња. Зошто колачиња, а не јаболко? Затоа што се вкусни. Оваа несоборлива логика на децата сепак може да се надмине, вели комесарот за здравство на Њујорк Томас Фарли. Децата имаат природна поголема склоност кон сладки од возрастните. Од друга страна, како возрастни, ние избираме што ќе им сервираме на децата. Њујорк ги зголемил часовите по физичко во училиштата и ја подобрил храната во училишните мензи. Да, има јаболки, има и салати. Алекс забележал и дека училишните автомати за храна и пијалоци сега попрво нудат витаминизирана вода отколку газирани пијалоци полни со шеќер. Па сепак, доктор Ферли вели дека стапката на деца со вишок килограми во Њујорк е се уште 20%. Комесарот за здравство сепак има причина за радост. Стапката меѓу 500 и 600 оделенци за прв пат опаднала по неколку децении на 10%. Американските потрошувачи ја враќаат довербата во економијата. Барем така покажува најновиот индекс за довербата на потрошувачите.
Пораст од скоро 10% во декември и изнесува 64,5%, што е највисоко ниво од април. Обновениот оптимизам е на иста линија со потрошувачките трендови за време на сезоната на празници. Конечно, трговците на мало ги тријат рацете. Големи попусти и до доцна отворени продавници беше картата на која годинава играат трговците. Божик падна во недела, но шопингот продолжи и утредента на така наречениот мега понеделник. Искусните купувачи знаат дека ова е најдобар дел од годината. Вообичаено купувам последниот ден пред или еден ден по Божик, затоа што тогаш има најголеми попусти. Попуст е од 50%. Националната федерација на продавачи за празниците предвидува пораст на продажбата од 3,8%, за 1% повеќе од првичната проценка. Аналитичарката Лори Вакс тоа го преведува во сума од 469 милиарди долари, што ќе влијае да заживее економијата. Луѓето се среќни, купуваат и тоа треба да ги сврти работите на подобро. На седмицата по Божик вообичаено отпаѓаат околу 10% од продажбата за време на празниците. Тоа е и добро време за замена или враќање на подароците купени за Божич. За оние кои сакаат да ги избегнат долгите редици во продавниците, купувањето преку интернет бележи пораст од 16%, а годинава хит е нарачувањето од најновите генерации на мобилни телефони. А во наредната емисија, американските здравствени власти наведуваат дека злоупотребата на лекови е водечка причина за смрт во САД и отилековите на рецепти се голем проблем. Можно решение лежи во алтернативните начини на справување со болката. Гледате во понеделник во Newsflash. Во понеделник во Newsflash, како безапчињата, САД во битка против зависноста од аналгетици и седативи. Гледате во емисијата во понеделник. Го гледавте Newsflash на гласот на Америка на македонски. Јас сум Јане Бојаджиевски од студиото во Вашингтон. Гласот на Америка и оваа година ви доделува бесплатен календар. Појдете на нашата интернет страница glasnaamerika.com за да се пријавите или пак побарајте не на Facebook. Пријатна вечер, среќни празници и се гледаме в понеделник.